da, konečno se gledame, почитувани гледачи, понеделнички 11 часот и 20 минути, време е за најновото издание на летната програма и оваа недела ќе се дружиме заедно, ќе имаме одлични теми, одлични гости, вака понеделнички имаме па феноменална тема, а тоа е зошто ни е многу важно и другите да бидат несрекни и нерасположени кога и ние сме несрекни, наместо да почнеме да ги менуваме работите на подобро за сите. Е, па има ли поубава тема од тоа да ја почнеме оваа недела и да ги смениме нашите мисли, колку и да се тие лоши и негативни во нешто убаво и во нешто позитивно, затоа што, како велат, каквите се мислите, таков ти е живото. Да. Така да ќе имаме убава енергија денеска со мојата денешна гостинка, тоа е Снежана Билко, многу често ни гостувала овде и мислам дека понеделникот е одличен ден да стартуваме нова енергија одличен, со Снежана. Одличен. Добре ве најдов, добар ден на сите гледачи. Благодарам на поканата, чест и задоволство ми е што после подолго време сум повторно ваша гостинка. Така, Снежана, секогаш кога си ти тука, секогаш имаме некоја тема така која што не засега сите. Денеска ќе зборуваме малку повеќе за љубомората. Јас мислам дека тоа е одлична тема да зборуваме. Така. Барем во нашето поднебе има толку многу, така да од негде треба да почнеме, нели, да ги менуваме работите. Но предходно би сакала да зборуваме за оние обуки кои што следуваат во продолжението, не би сакала никако да го заборавам, затоа што гледам дека многу повеќе луѓе доаѓаат и ги посетуваат твоите обуки. Предпоставувам дека нешто се менува и нешто убаво се случува, чим бројот се зголемува, така да ќе имаме и одлични теми на обуките кои што следуваат, само накратко ако може за тоа малку повеќе. Да, значи јас пред две и нешто години отворив две и кусур години отворив свој центар Vortex Group кој што работи еве две и нешто години наназад, организира семинари, работилници, мотивацијски предавања. И веќе почна од минатата година со обуки. Така што првата група веќе ја завршивме, ова е втора група која што ќе ги посетува овие обуки. Тие се обуки за лични тренери, мотивацијски говорници според моја програма, според целото она моја искуство кое што го имам поминато со сите тие досегашни евенти, затоа што пред се оваа програма ја направив по барање на сите луѓе кои што мене ми се обраќа и ми бараа дали постои обуки кои што сакаат да работат оваа професија, така што макотрпно работев на таа целокупна програма, со огромна љубов ја створив, ја создадов и еве веќе втората група ќе започне на 8 септември. Обуките ќе траат еден месец, тоа се 8 модули вкупно, значи 8 дена, со тоа што првите 4 модули се работи на нивниот личен раст и развој, а вторите 4 модули се работи на сите оние комуникацијски вештини, ораторски вештини, како треба да се однесуваат, нели, на јавен настан, јавен настап, нели, она трема пред публика. И навистина со огромна љубов, еве веќе првата група е пред почетокот на своето патешествие од еден месец и со голема љубов и нетрпение чекам да почнеме. Така, кажи ми како може да те контактираат луѓето, како да се пријават, еве доколку сакаат. Така, значи може да се пријават на мојот мејл. Сакам да напоменам дека се врши една селекција на кандидатите, на учесниците, затоа што сметам дека не може секој да работи оваа работа, прво. А второ, треба да видиме тој учесник кој што е заинтересиран каква е неговата животна приказна, што има тој да даде. Секој човек има да даде многу, има да понуди многу на луѓето, да биде голема инспирација, да прави трансформација кај другите луѓе. Меѓутоа, сметам дека е една мала селекција, затоа што сметам дека треба да имаат некое мало предзнаење за сето она што ќе го работат во иднина. Може да се пријават на мојот мејл bilkovortex@gmail.com или на мојот телефонски број, на мојот Facebook профил. Групата ќе биде мала, веќе имам пријавени учесници кои што чекаат да започнеме, уште малку места се останати, така што ете започнуваме на 8 септември. Значи до 8 септември имаат луѓето фора да се пријават сите оние кои што сакаат да направат нешто добро со својот живот, кои што сакаат да ја разбијат она позитивна или негативна трема, нели секаква трема имаме предјавен настап или предјавен настан. Сето она кое што со кое што треба да се носиме во животот слободно може точно, да се едноставно со своето влијание понатаму после истекот на тој еден месец да допринесат за подобрување, за освестување. Така. Ќе работат на подкревањето на свеста кај другите луѓе. Јас впрочем тоа е мојата мисија. И ете да им го подобрат животот на многумина, да направат трансформации во нивните животи. И она што е особено значајно е тоа што после овие обуки кај луѓето се случува промена на нивната индивидуа. Значи, најголемата придобивка од овие обуки е промената кај нив.
промената на своето, на својата собствена душа, на својата индивидуа, на својата личност. Така што од тие обуки најголемиот бенефит ќе добијат токму со таа промена. Така, значи тоа е одлична инвестиција во себе. Апсолутно, најдобра инвестиција во себе е работата на себе. На себе, да, дефинитивно. Дефинитивно. Сите оние кои што ја пратат Снежана Билко на Facebook веќе знаат колку е активна со нејзините мотивирачки видеа, секој ден испраќа некоја убава порака. Затоа и гледам дека бројот на пријатели таму често се зголемува затоа што мислам дека некако ние како народ сме многу желни да слушнеме убави работи, да слушнеме дека на некој нешто убаво му се случува. Но сепак вчера, ако не се лажам, беше видео снимено за љубомората, баш и затоа сакав некако тема или тоа да го спомнеме. Снежана, многу сме се љубоморни едни на други. Значи зборуваме генерално, не ги ставаме сите во исти кош. Нормално е нели да имаме љубомора, секој од нас бил љубоморен за нешто, што без разлика дали е тоа нешто на приватен план на партнерот, на работа, колегите, со пријателите, како и да е, значи нормално е да бидеме љубоморни. Но каде љубомората ги преминува границите? Вака, љубомората е едно чувство, кое што е чувство прво многу значајно, бидејќи јас се што работам и работам и говорам дека ние сме енергетско битие. Пред се, значи, ние зрачиме со енергија и ние нашата реалност зависи од тоа каква енергија имаме во текот на денот. Па почнувајќи од овој факт, многу е значајно да се напомене тоа што љубомората е едно чувство од најниска вибрација. Љубомората е едно сосема човечко чувство, сосема природно чувство. Не е нешто страно или не е нешто кое што, да речеме, спаѓа во ненормални работи со поднаводници. Меѓутоа, сите ние сме имале во текот на животот такви чувства, мора да си признаеме. Јас сум имала, сигурно сите, и ти си имала. Да. Меѓутоа, работата е во тоа што треба да освестиме таа љубомора од каде доаѓа. Љубомората е тесно поврзана со стравот, со лутината, со немоќта. Често пати мислиме дека, не знам, некој друг е подобар од нас затоа што напреднал повеќе од нас во нашата работа. Па се споредуваме, луѓето прават споредби, компарации. Во ова денешно време прават најчесто компарации и споредби со материјалните нешта. Така што кога човек ќе се сврти кон себе, кон својата личност, кога ќе се сврти кон своите квалитети, затоа што сме сите значајни и посебни, сите носиме една духовна ДНК која што е единствена и незаменлива, тогаш нема да има потреба да биде љубоморен на другите. Меѓутоа, кај нас општо познато дека, па и секаде во светот би рекла, нели успехот е она нешто кое што најмалку се простува. Јас, почнувајќи во оваа професија, исто така имав безброј искуства, кои што дури онака не можев ни да верувам колку луѓето се менуваат, затоа што луѓето се навикнати да ве гледаат во едно светло. Да ја гледаат Јелена како, не знам, водител, како новинар. А ако Јелена напредне некоја скала три погоре или ако Јелена доживе некои промени, било какви, дали се од личниот живот, дали се од деловниот живот, тие не се навикнати да ве гледаат во тоа ново светло и тука им се јавува блокада. И тие тогаш со вашиот успех се подсетуваат дека тие стагнираат. Се подсетуваат дека тие, не знам, стагнираат, не мора да значи дека се неуспешни, дека едноставно останале во зоната на комфорот, не напреднале, не направиле некоја промена и со самото тоа им се случува блокада внатрешна, емотивна и од тука доаѓа љубомората. Ето, само од тоа. Значи, поентата е дека треба да се свртиме кон самите себе си малку повеќе, да поработиме на себе, затоа нели често и ги кажуваме и овие часови и мотивациони работилници кои што често се одржуваат кај нас во Македонија, дека доколку јас имам само доверба кон себе, доколку имам доволно љубов спрема себе, јас нема да ги подценувам другите или пак да бидам несреќна за нивниот успех. Точно. Секој оној човек кој што е исполнет, кој што ја знае својата вредност како битие, значи ние знаеме колку сме вредни како битие. Јас знам колку сум вредна и не можам јас да се споредувам со некој друг кој што, не знам, е повреден од мене, меѓутоа тоа дека е повредено од мене, јас така го гледам. Треба да изменам перцепцијата на размислување. И да одам со други мисли. Да речам, ако тој напреднал, не знам, има поголем успех од мојот успех, кој што до овој момент јас сум го постигнала, тогаш значи дека и јас можам да успеам. Значи, тоа значи, треба да не мотивира уште повеќе. Да гледаме, да, да гледаме од поинаков агол на нештата. И јас често знам да го кажам тоа. Значи, луѓето кои што се успешни, да, треба да бидат само еден пример за тоа дека ако Снежана Билко успеала, можам и јас да успеам.
Што ме спречува така мене јас да успеам да во животот, не знам, да бидам било што ќе посакам, затоа што границите велат дека небото не е граница, границите се тука, така во нашиот ум. Знаете како, успехот е релативна работа. Успех може да биде некој мој зададени 5 цели, па јас сум си ги исполнила и јас сега доживувам успех. Успехот за секого е индивидуално сватен, релативна работа. Меѓутоа, она што е интересно од моето досегашно искуство е тоа што кога ќе видат дека сте направиле некоја промена, макар и да е ситна, тие едноставно имаат блокада и не можат да го сватат тоа кај вас, што ви се случува некоја новина, некоја новост, и чувствуваат огромна љубомора, и често пати не можат ни да скријат. Тоа е многу интересен феномен кај луѓето, што не можат ни да сокријат таа љубомора. Не може да се окријат. Едноставно, излегува од нив драч. Да, посилно е од нив. Точно. А вела дека обично луѓето не можат да ги поднесат оние луѓе на кои што им е убаво или се го живеат својот живот, затоа што? Тоа е само еден чист пример за тоа колку страф имаат тие во себе за и тие да го живеат истото. Затоа што тие само посакуваат, но не прават ништо за тоа. Точно. Која е голема грешка? Ништо, не превземаат никаква акција. Значи, доколку одат со мисли дека некој напредно, дека некој доживел успех, каков и да е тој успех, значи, зборувам и за личен и за деловен живот, тогаш треба да знаат дека и тие може да го направат тој успех и треба да застанат и да подразмислат. Да си речат на себе, штом тој можеш или штом таа можеше, можам јас. Каде сум јас, што правам и зошто упорно останувам во зоната на комфорт. Не превземаат акција. Јас секојдневно имам комуникација со луѓе кои што имаат безброј идеи, имаат безброј желби, меѓутоа не прават ништо за да им се остварат. Едноставно можеби понекогаш чекаме да ни падне од небо нешто? Не, луѓето се лажат себе си со тоа што чекаат да им се поклопат коцките. Коцките никогаш нема да се поклопат. Доколку јас чекав моите коцки да се поклопат за да станам она што сум денес, за да издадам својата книга, за да го направам мојот веб портал прв мотивацијски во оваа држава, никогаш немаше да доживеам да моите коцки се поклопат. Ме разбирате? И никогаш немаше да го направам ни 10% тоа што еве за 2 години го имам направено. Така, на значи, вистина, да не чекаме да бидеме спремни, никогаш нема да бидеме апсолутно спремни за се нешто што посакуваме во животот. Точно. Едноставно, треба да преземеме акција. Ризик, акција. Да. И тука често љубомората знае да биде дел од љубовните врски, сакам исто да напоменам. Често луѓето во оние, нели, во врските, во љубовните врски се соочуваат со љубомората. Љубомората ја сврстуваат заедно со љубовта. Значи, љубомората со љубовта нема никаква врска. Во љубовта, како љубов, не постои љубомора. Значи, љубомора како чувство не постои. Знаеме и сведоци сме колку врски пропаднале токму од љубомората. Така. Затоа што луѓето чувствуваат страф. Од што? Страф од губење, страф од губиток, страф од нелјубов, страф од дека ете ќе ја изгубат таа некоја душа која што им е партнер или ќе ја изгубат љубовта. Так. Зошто? Затоа што се плашат од себе си. Да. И да не останат сами. Да не останат сами, не се доволно свесни за нивната вредност. Мислат дека тие треба да бидат позгодни, поубави, не знам, поуспешни, деловно, кариерата. Епа, ја немаме самодовербата, тоа е тоа. Тоа. Значи, се е врзано со самодовербата и со љубовта кон себе. Така што многу многу врски љубовни се распаднале токму од љубомората. И она што е најстрашно, обсесивната или посесивна љубомора, на која што сме биле сведоци, лично јас имам такво лично искуство, за жал не убаво. Значи, не смееш ова, не смееш она, го врзуваш твојот партнер, не се дружи со овој, не се гледај со овој, тука веќе почнуваат и посериозните проблеми. Како викао шо, љубовта е слобода, само тоа треба да го свати некој. Така е, љубовта е слобода и не треба да одат со љубоморни испади во врските, затоа што не можете да одите, ако некој, со некој сте во врска, не може да одите со мисла дека сега тој ќе ви биде ваш роб. Така е. Или дека вие ќе му бидете негов господар. И тој треба да прави апсолутно што ќе посакате. Точно така. Затоа, љубовта е најважно, да, во љубовта и во љубовните врски да има пријателство. Пријателството нешто е многу што го поиздигнато и повозвишено од брачната врска, би рекла. Така, да. Да, ми се допаѓа тоа. Знаеш како тоа треба секоја недела да правиме така некои косеанци, нели? Колку интересно, верувам дека ова им се допаѓа на нашите гледачи, иако немаме многу време нели да зборуваме за тоа, чисто една порака. Доколку сме ета љубоморни, некој помалку, некој повеќе, сега факт е кажавме дека секој во себе го има тоа чувство.
Снежана, од каде да ги почнеме промените? Мали, ситни, што да, на што да ги насочиме нашите мисли, кога ќе почувствуваме дека тоа чувство зазема замав во нас? Прво и основно да го освестиме моментот дека сме љубоморни, mm-hmm. да видиме од каде произлегува таа љубомора, така. Да застанеме, па и да ги запишеме сите оние чувства и емоции кои во моментот ни преовладуваат, како се чувствуваме и зошто така се чувствуваме. Зошто? Зошто мислиме дека ние сме, не знам, понеуспешни од било кој друг, дека ние сме, не сме толку убави колку што е убава Јелена, mm-hmm. или, не знам, јас да правам компарации со некој светски мотивацијски говорник. Доколку јас правам компарации и споредба со некој светски говорник, каде би била јас сега? Каде би била? Никаде. Значи, не треба да одиме со споредби. Секој си има свој пат, секој нека си го тера својот пат, така што и нека се фокусира на себе. И да ја освести љубомората. Тоа е најважно, да ја освести. Да знае дека е љубоморен. И да си признае на себе. Да. Кога веќе ќе бидеме реални спрема самите себе се, тогаш може би ќе почнат некои работи да се менуваат. Одлично, Снежана, многу ми е драго. Ете, гледаш како не лета времето? Мислам дека пред 3 секунди ја почнавме емисијата. Сепак имаме уште еден гостен во продолжение. Снежана, многу ти благодарам. Благодарам и на вас секогаш со задоволство доаѓам во вашата телевизија. Така да, не заборавајте доколку сакате да ги посетите обуките на Снежана, слободно можете да ја контактирате на нејзиниот мејл или на нејзиниот личен Facebook профил и да бидете дел од промената во себе. Нели тоа е нешто за кое што зборуваме секогаш? Уште еднаш благодарност. Благодарам и вас. А вие, почитувани гледачи, останете со нас. Во продолжение имаме уште еден гостен и уште еден убав настан кој што следува во продолжение. Ете, така продолжуваме со отворената програма, тоа е со летната програма. И во продолжение би сакала да го најавам мојот гостен кој што е најкомпетентен да зборува за еден настан кој што веќе стана традиција во општина Карпош. Тоа е Карпошово лето 2018 година, оваа година по 11-ти пат. Многу забава и затоа велам дека стана традиција затоа што е еден настан кој што е дефинитивно многу убава промена, многу позитивна промена за сите, па и за сите во Скопје и за цела Македонија, затоа што од секоја година бројот на посетители се зголемува, но и настаните кои што се одржуваат за овие два дена се зголемуваат, така да од 24 до 26 август очекувајте го 11-тиот поред Карпошово лето 2018. Стефан Богоев овде во отворената програма. Стефан, добре дојде. Добре најдов, благодарам за поканата. Секогаш е пријатно кога сум тука. Така, баш ми е драго. Се спремаме ли? Се спремаме максимално, се спремаме интензивно. Како што најави и ти предмалку, овој викенд од петок до недела имаме оваа година на некој начин збиен формат, да речем, на Карпошово лето, бидејќи трае 3 дена како продолжен викенд, меѓутоа има повеќе настани секој ден, што не беше пракса во минатото, праксата беше да се двојат настаните, овој пат имаме во еден ден повеќе настани, се со цел да се опфатат сите целни групи, и најмладите, и нивните родители, или нивните баби, дедовци, пријатели, пријателки, да може сите некаде да се пронајдат, не само во тек на настаните, туку и во тек на денот, во тек на еден ден, да може да си го пронајдат својот интерес во листата на изведувачи. Така, тоа се одржува, како и секоја година, на платото во Трговски центар Лептокарија. 3 дена, секоја година имаме некој од организаторите оваа година, си ти. Ајде да ги слушнеме промените за тоа што, како што кажа, и самиот настаните се зголемуваат, затоа веќе имаме и некоја збиена програма. Па добро, еве, например, во петок почнуваме со култните урбаните Златни Славејчиња во 19.30 часот. Тоа е некоја содржина за најмладите. За потоа да продолжиме со музичко шоу на Дарио, кој што е наш познат артист, нели. Продолжува групата Нонстоп заедно со Бени и Кристина Арнудова ја затвара вечерта. Решивме оваа година и да одиме стрикно на наши домашни изведувачи, бидејќи сметам дека нашата естрада на вистина има што да покаже и тоа треба да си го користиме и со тоа треба да се фалиме и да се гордееме. Сите немаме потреба, што би се рекло, да увезуваме пејачи или артисти за да биде настанот убав. Во сабота повторно имаме детски настан. Тоа е Петко 5+, познатиот лик помеѓу младите. И потоа има навистина добро шоу со Гуру Хари и пријателите Игор Джамбазов, Дани Димитровска, Тања Тас, Дамир и Мери и повеќе артисти. Додека во недела одлучивме да биде како етно вечер, да ја кажам.
Значи почнува настап на фолклорно друштво Етнос, а потоа продолжуваме со Чалгија Саунд Систем и со Златко Оригански и Бени Шакири. Пак да биде етно, меѓутоа пак да има она урбана нишка и нишка која што го презентира модерното време, или која доминира електронската музика и скомбинирана заедно со етното, односно народното. Така да мислам дека ќе имаме навистина динамичен и интересен викенд и ги очекувам сите карпошани и сите скопјани да присуствуваат. Така, тоа сакам да кажам не само од Карпош, туку доаѓаат луѓе и од цела Македонија, затоа што знам и минатата година имавме гости по повод овој настан и дури имаше многу видеа на Facebook колку е целото тоа посетено, така да како што кажав, прерасна во традиција и тоа е многу многу убаво за сите. Така, значи, уште еднаш да подсетиме, од 24. до 26. август, сите оние кои што ќе останат во Скопје, а верувам дека луѓето полека веќе се прибираат од своите летни одмори и веќе се во Скопје, еден одличен настан за сите вас. Стефан, што се случува друго во Карпош? Се работи? Се случуваат многу работи, да, особено во летниот и пролетниот период, тоа е градежна сезона. Тука општината има бројни реконструкции, тековни на улици, тротоари и слично. Она што го правиме ние во моментов интензивно е реконструкција на спортски игралишта во рамки на училишни дворови. Јас тоа го ветив и во кампањата, дека училишните дворови честопати се големи, а запуштени, дека ќе ги претвориме во вистински спортско-рекреативни зони. Тоа го направивме во Петар Папарсов училиштето, Војдан Чернодрински, во Бардовци спортските игралишти, и сега продолжуваме со Јана Москоменски во Тафталиџе 1. Продолжуваме и со поставување на нови детски игралишта, не во школските дворови, туку на за помладите, баш за дечињата, Лјуљашки, Клацкалици и слично. И секако продолжуваме со проектот за адреналински парк покрај Вардар, за кој што аплициравме во Светска банка да добиеме 1 милион евра грант. Така да се надевам дека покрај тековните работи и овие работи кои што сега ги кажав, бија споменал и картичката «Мој Карпош, моја картичка за попуст на граѓаните», се надевам дека до крај на годината ќе имаме успешно спроведена и отпочната реализација на картичката «Мој Карпош, моја картичка», така? И се надевам дека ќе почнеме со адреналинскиот парк, бидејќи таков парк нема во Македонија. Ајде, ајде, чекам и тоа да се случи. Јас имам едно списание овде, еве го, тоа е Карпошин, тоа е списание во кој што претпоставувам дека сите новитети кои што се случуваат, сите активности, секој месец. Еве го тука. Ова е месечно списание? Да. Добро, еве го и претпоставувам ова е полна информација со сеона кој што го правите вие во Карпош. Па добро, досега се издаваше еден друг формат на месечникот на општина Карпош, така? Кој што претежно беше чисто промотивен за активностите на општината. Ние сега малце го сменивме концептот и ова е во моментов баш еден општински магазин во кој што не само што кажуваме ние што работиме, туку многу повеќе има простор за граѓаните. Граѓани пишуваат колумни, познати личности од Карпош пишуваат колумни и свои текстови, има текстови за здравје. Спортисти кои ги поддржуваме финансиски да се искачат на некаков планински врв или додат на некакво меѓународно надпреварување, потоа имаат интервју во овој месечник, така да целта ни беше и со овој месечник да дадеме еден малку по свеж дух во работењето на општината од секој аспект, бидејќи нели тоа и се очекува од мене лично како најмлад градоначалник во Република Македонија во моментов, така да решивме баш еден магазин општински да има, секој да може и во него да се пронајде. Така, ете, здрава исхрана за децата, тоа е нешто кое што многу ми се допаѓа. Првиот приватен забавен парк за кучиња. Така да имате доста интересни работи. Го користиме и за поддршка на приватни субјекти кои што се на територија на Карпош. Така, одлично. И уште за самиот крај да се вратиме на фестивалот, односно на Карпошово лето 2018. Уште еднаш ќе потсетам почитувани гледачи, тоа се случува овој викенд. Не заборавајте, од 24. до 26. август, сите оние кои што сте овде во Скопје да го посетите овој фестивал. Како што кажа Стефан, некако и приоритет ќе се даде на македонската музика, затоа што тоа е тоа нели на кој што во кој што треба да вложуваме. Не ни требаат и увезени, како што кажавме, пејачи. Да, имаме доста квалитетни, нели? Имаме доста како квалитетни, не? И тоа ќе го покажеме овој викенд, и доста квалитетни млади таленти. Аха. Од млади, кој ќе кажам, мислам на децата. Треба наши, да им дадеме што шанса и на нив, нели? Абсолутно, меѓутоа имаме и наши поприлично искусни пејачи, пејачки, групи и бендови, кои што стварно е жално да не ги искористиме. Да. Јас заборавив на почетокот да нагласам дека е ви уште еден наш талент во делот на глумата, ќе биде водител на сите овие три дена, тоа е Сашко Коцев, кој што се надевам дека и со неговиот стил, дека дополнително ќе ги насмее
Карпошани, имаме и DJ Тина, која што исто помлада девојка, урбана, која што пушта музика во многу скопски клубови. Така да, баш сакавме да го искористиме овој настан, да си го испромовираме она што како капацитет во делот на културата го имаме не само ние како Карпош, туку и Република Македонија. Жално е да се плаќаат астрономски суми за баш на што спомна и ти увезени пејачи. Така да. Дефинитивно, како што кажав, ми имаме многу таленти во нашата држава и овие настани, верувам дека ќе се согласите со мене, се одлична можност да им се даде шанса да се спромовираат самите себе си. Не само на овој фестивал, туку ете голем апел и до сите оние кои што организираат различни настани во цела Македонија. Ајде да слушаме малку повеќе македонска музика и да им дадеме можност и шанса на нашите македонски таленти да го покажат и докажат својот талент. Уште еднаш 24. до 26. август, верувам дека веќе нема кој не го знае тоа, Карпошово лето, настан кој што секоја година станува се помасовен и помасовен, многу голем број на пејачи, многу голем број на настани, како што каже и Стефан, ќе има програма и за најмладите, и за највозрасните, така да баби и дедовци, земете си ги своите внучиња или мајки и татковци своите деца и посетете го овој настан и забавувајте се. Целта е да се дружиме и да се поминеме убаво. Така, тоа е и мојата заложба генерално за општината. Да се врати дружбата и меѓугенерацијска, и меѓуетничка, да се вратат малските дружби, затоа ги правиме и овие зелени скверови, затоа ги правиме и овие детски игралишта, спортски игралишта во училишните дворови, кај што и најмладите и највозрасните спортуваат, затоа го правиме и Карпошово лето. По тоа бил Карпошот секогаш познат, јас сум и роден израснат во оваа општина, бил познат по малскиот живот, по малскиот дух, по дружбите меѓу генерациите. Тоа е тоа што било препознатливо, за жал, по мој, а верувам и по впечаток на добар дел од граѓаните, тој дух малку се изгуби, се работиме да го вратиме интензивно. Да, полека, треба време, трапение, но се ќе биде, нели? Така, Стефан, ти благодарам многу за денешното гостување, се надам дека повторно ќе се видиме, за убави работи, убави промени се случуваат, така да само напред. Благодарам и на поканата и ве очекувам и вас во од петок до недела, кој ден сакате, може би да, секако дека ќе дојдеме, верувам дека и нашите гледачи ќе бидат таму. А на вас ви благодарам, драги наши, што бевте заедно со нас во овој прв дел од летната програма. Ве оставам во друштво на мојата драга колешка Билјана Дебарлиева и нејзините гости се до 12 часот и 30 минути. Имајте убав ден, чао, чао. Добар ден, почитувани гледачи, од мене. Продолжуваме со летната програма и веќе добро знаете дека во овие следни 30 на минути, некаде до 12 часот и 30 минути, посветуваме повторно минути на здравјето, овој пат во денешното понеделничко издание, здравјето на нашите најмали и најмили, како што сите ние сакаме и милуваме да кажеме. Летен период, многубројни здравствени проблеми кои што може да се појават кај дечињата, а веќе времето одминува, некои допрва и ќе заминат на одмор, но некои веќе и ќе почнат да се подготвуваат за заминување во градинка и на училиште. Многу е важно да е здрав, јак имунитетот и подготвени да ги почнат своите обврски. За сите оние здравствени проблеми кои што може да се појават во лето, како да ги превенирате или па како веќе се појават, како полесно да го поминете сето тоа и детенцето да има полесна клиничка слика и полесно и побрзо да оздрави. Денеска во овој втор дел од летната програма разговараме со доктор Весна Атанасовска, специјалист по семејна медицина од приватната здравствена установа Медико Марија. Добар ден, доктор Весна, и добре ни дојдовте. Добар ден, ви благодарам на поканата и ги поздравувам гледачите на канал Петелец. Така. Се уште траат летните одмори. Некои веќе се вратија, ама некои допрва заминуваат, посебно оние со помалите дечиња кои ги немаат оние обврските, сакаат малку кога е помирно, па и во текот на септември да одат негде да уживаат покрај море и покрај вода. Кои се најчести проблеми кои во овој летен период може да се појават кај децата со здравјето? Така, во изминатиот период имаше многу пациентчиња кои не се вратија од одмор со влошување на здравствената состојба. За разлика од другите летни периоди, значи минатата или изминатите летни периоди, доминантни беа вирозите каде што имаше диареи, стомачни вирусчиња, температури и така натаму. Но оваа година нешто поинаку, може би се должи на промените на температурните разлики, на често влажното време, на топло, ладно и може би невнимателност или состојбите кои случајно се случуваат за време на годишните одмори. Многу пациенти
пациенти, дечиња кои што дојдоа после одморот, беа разболени со појава на температура, со изгореници од сонце. Некој од нив во текот на летниот одмор, значи додека биле на годишниот одмор, имале воспаление на ушните каналчиња, на ушињата, чести беа значи токму такви проблеми. И многу од нив има осип на телото кој што имаше различна патологија. Кој од комарци, кој од оси, кој од буви и така натаму. Многу од родителите беа во паника дека се работи за некои сипаници, варичели, каков е тој осип или алергија, така на која прво помислуваме. Така. Меѓутоа, голем дел од нив веќе тамо посетиле лекари за да бидат сигурни во она што следува. Така, сами не можеме да процениме. Или пак има ситуации каде што, нели, вака, кога ќе видиме што се случило, може би знаеме што прво да направиме. Ама важно е така да се консултираме со лекар. Велите, да, и додека се на одмор, па се снашле некако, па побарале помош. Ама кога веќе ќе се вратат, задолжително и треба така да ви ја соопштат со состојбата која што се случувало, да се направи контрола, контролни лаборатории, контролни анализи, клиничката состојба, што се случило, како се случило. Е, сега веќе спомнавте дека не секогаш родителите може да се снајдат. Тие можат превентивно во моментот ако се работи за некаков осип конкретно, да помогнат со некоја кремичка, некоја локална облога, давање на сирупче за смирување на температура, давање на течност и полесна храна, меѓутоа во одлучувањето на терапијата, ако се работи за дете и ако тоа е пратено со температура и лоша клиничка слика, секако дека потребно е да посетат лекар. Јас сметам дека секој родител кој патува на годишен одмор треба да се погрижи основни работи кои треба да ги понесе со себе за состојбата на своето дете, бидејќи ние родителите 80% знаеме нашето дете како ќе реагира и што може да се случи. Најчесто од она што сакам да го апелираме секогаш кога се тргнува на одмор да се ке дечињата поготово над една годишна возраст да се дадат пробиотици. Тоа се имуностимулатори кои што се добри и за стомачето, бидејќи најчест проблем кога менуваме нели една средина во друга средина, кога одиме на море, на планина или без разлика од местото каде што живееме, е стомачни проблеми, па дечињата често пати ги боли стомачето, па пратено со диареја, намален апетит и така натаму. Мој совет во однос на токму ова е основна работа која што сметам дека треба да ја запази секој родител, е да даде пробиотикче кое што ќе го дава во текот на еднаш на ден се дава, да го дава целиот летен период додека не се. Да не чекаме да заминеме на одмор и само да го носиме со себе кога случајно ќе ни притреба така? Да, пробиотикот е нели B комплекс имуномодулатор, тоа е из имуниот систем и за подобрување на стомачната флора. И добра основа ќе основа, да, така? Да, така, за да не дојде евентуално, нели, ако на тоа се надоврзе, не дај Боже, друга ситуација, се вметнуваат и други лекови, зависно од состојбата. Така. Сите сакаме релаксирано, убаво и безгрижно да го поминеме така одморот, посебно со дечиња кога одиме на одмор, ама не знаеме и не секогаш е нели таква ситуацијата. Сме слушале многу пати ќе се врати некој од одмор и ќе рече се измачивме, настинавме, така, па стомачето го болеше, па диареја се појави, ама го поминавме некако одморот. Тоа се непредвидени ситуации кои што, да, треба да се снајдеме на некој начин, да, така, да го поминеме. Така. Дојдоа многу пациенчиња, нели со течење на носе и како последица, нели видиме, да, одете на море, бањете се за дечињата кои имаат проблеми со дишењето. Добро, нели велиме, морската сол, така? Да. Бањете се, нели, гњурете во подлабоките води, каде што водата е чиста. Ако сте на планина, пешачете, дишете чист воздух. Меѓутоа, сето тоа да биде умерено и, нели, спратено со добра храна, добра исхрана, витамини, овошје и зеленчук. И внимавање во кој период од денот тоа го правиме. Значи да не се изложуваме на сонце во периодот кога сонцето е најако, некаде од 12 до 4 часот. Да пиеме многу течности, многу вода и се разбира да јадеме многу овошје. Не можеме денот да го поминеме на плажа, а нели детето да не му дадеме цел ден ништо да не јаде и да бидеме безгрижни дека се бања во морето. Апсолутно бањање, па потргнување, давање течности, витамини, задолжително да напоменам користење на заштитни креми, бидејќи имавме пациенти кои се вратија со значителни изгореници по целото тело, кои што потоа бара и нели поинтензивно лекување. Значи мачкање на половина до еден час пред тргнување, пред изложување на сончевите зраци, па потоа кога излезат од вода повторно мачкање на децата со заштитен фактор во зависност нели во консултација со својот лекар.
Децата секако дека не знаат кога е доволно да седат во вода, кога е доволно да, и колку они се на слонце. И тешко е да се разберете со нив, така дека е, треба така, да ги тргнете малку затоа настрана. Затоа ние треба, затоа велиме дека додека се децата мали, одморот не може да биде 50% е одмор, 50% е внимание. Так. Трчање по. Така. Така, бидеќи да. Децата не знаат колку е доволно. Така да, и кога станува збор за изложеноста на сонце во детскиот период, најголема изложеност на кожата, така? Најголема е, бидеќи нежна е детската кожа, да. Бара заштита, бара внимание, бара течности, бара заштитување, значи потргнување од сонце, кога се зраците најизразени во тој период од 12 до 4 часот на пладне, а потоа, нели, може и бањење и се, но сето тоа да биде умерено и со доза на внимателност. Така, за да не се појавуваат компликации и така, да понатаму, па и во момент. Дечиња кои што ќе веќе ќе изгорат својата кожичка е многу потешко потоа повторно да го продолжат одморот или повторно да бидат изложени на сонце. Значи во тој случај секако мајчка да облечат, да бидат намачкани со заштитна крема, бела мајчка, бела блузичка со долги ракави ако сакаат нели да го продолжат или останатиот дел од одморот. А веднаш штом ќе се вратат, се разбира кај својот лекар за понатамошен третман на тоа нежна кожичка. Така, и кога веќе се уште сме на она изложеноста на сонце, летните одмори, во еден разговор со вас испоменавме дека од една во друга крајност има кај родителите размислување, ставови и подготвеност. Едните премногу се грижат, па во таа домашна патна аптека нели носат можеби се и се што, и нешто што можеби не би им требало, ама пак има од друга страна и родители кои едноставно без добро да бидат подготвени так. За минуваат на одмор. Да, подобро е она првата да сте повеќе да имате работи со вас, па макар и да не ви притреба. Па јас сум за тоа. Во принцип голем број од родителите пред да одат на одмор дојдоа во мојата амбуланта так. И во консултација со мене ги понесоа основните работи кои што би им притребале во случај да се појави некој од симптомите. Но има и родители кои заминаа на одмор и кои потоа од други делови, од други земји се јавуваат и прашуваат докторка што да правиме. Кога би имале некој од овие основни работи кои што јас ги препорачувам или велам да ги носат со себе за прва помош, тогаш би можела да помогнам и по телефон. Меѓутоа, кога се работи за друга држава и кога тие немаат апсолутно ниту сирупче за температура, да. Ниту основно пробиотикче или сирупче за стомаче, јас навистина сум тука немокина. Затоа велам дека треба да се биде умерено и основните работи секогаш да ги понесуваме. Да. Понесуваме. И барем и за во неколку за... подточки кои се тие основни па, што секако, мора да ги имаме. Нели, за температура лекче, лекче за стомачето, пробиотикче. Задолжително кога се патува на друго место се понесува и сирупче или лек за алергија, за да. Осип, за каснатини, бидејќи во секоја земја, поготово кога се работи за море, планина, инсекти, бубачки, морската вода и може да направи различни реакции, различни алергиски убоди, отоци и така натаму. И тука кога се работи за мали дечиња, кога убодот е на окце, увце, прави оток и прави голема паника, нормално, кај родителот. Така, кај нив тоа се манифестира многу драматично, така? Нели? Абсолютно. И убодот од комарецот и од пчела, оса. Така, да. Болвите ги споменавте, така? Да. И често слушаме дека многу и се жалат и на така, да. Тоа. Има многу пациенти кои што даѓаат со осип на телото во нашата амбуланта. Меѓутоа, многу е важно да се разликува осип од осип. Значи, дали е тоа алергиски осип, дали е осип од каснување, дали е осип од температура или од некоја вирусна реакција. Затоа треба да се види клиничката слика на пациентот, да се праша родителот што се случувало во предходните денови, како сега детето се однесува и што симптоми има, и потоа да процениме дали е тој осип и од каде потекнува. Вирозите сега што моментално и се уште траат, се со некоја температура која што трае 2 до 3 дена, а потоа по целото тело се јава поготово кај помалите деца, еден манифестен осип кој малте не наликува на сипаница, па многу од родителите так. Кои имаат или немаат примено вакцини, без разлика се плашат да не евентуално тоа се нели морбили или некои други заразни болести. Меѓутоа, секако за тоа да го процени мора да појдат кај својот лекар, бидејќи осип од осип има разлика.
Тој осип колку е проширен, колку е само так. На едно место, каде прво почнува. Почнува, така? Да. Овие осипи кои што се јавуваат од вирозите кои што сега се актуелни, тоа се осипи кои што се појавуваат и сами се губат без давање на лекови, без некоја диета, без некоја терапија. Едноставно, туширање, благи облоги, благи многу течности и витамини и вирозата поминува. Ако сакаме сето тоа да го потврдиме, се разбира, една крвна слика се зема за да потврдиме си состојбата на детето, ако нели е пратено со влошена клиничка слика, малаксаност и така натака. Но кога се работи за осип кој што е сконцентриран на еден дел од телото, каде што има повеќе пликчиња, каде што се гледа манифестно дека детето ги чешкало, па ако не знае да ни каже или знае да ни каже дека го чеша, па со рачето кое не измиено осипот од тука, па ќе се почеша на друго место на телото, па ќе се зголеми. Тие може да поминат едноставно, така лесно, но за жал можат да се расшират и по целото тело и да изгледа како да има некоја инфекција детето. Тогаш бара малце по широко лекување, значи дури кај некои дечиња дури бара и антибиотска терапија во зависност од инфектот кој е пренесен по целото тело. Има и алергиски компоненти од морето, од сонцето, но тие се локализираат на еден дел од телото и многу е важно, значи, од зависно све од детето, од пациентот, од индивидуата, од имунитетот, дали тоа нели само ќе си помине, ќе исчезне или потребно е да му се даде нешто на детето. Така. Се извинувам, има многу дечиња кои во текот на целата година многу често настинуваат. Така. Таман завршиле со една терапија, поминало известно време, една, две или пак три недели, тие повторно се болни или настинати. Значи ли дека имаат слаб имунитет? Што треба да се преземе во такви ситуации? Тоа се во принцип дечиња кои што имаат помалку послаб, да речам, да, имунитет. Тоа не мора да значи дека тие веројатно имаат слаб имунитет, да, и дека ќе бидат разболени од секоја вироза, секоја бактерија и така натаму. Но таквите дечиња на вистина се покревки. Значи за тие деца се бара повеќе витамини, повеќе внесување на овошје, зеленчук. Има и дечиња кои вели родителот супер јаде, внесува витамини и све, но е болно. Тоа е сепак имунитет и му треба на организмот да се избори и да се да дојде до некој период од годините од нели од неговото растење, да, за да створи имунитет и да биде посилен во борба со други вируси и бактерии. Многу е важно каде се движи, во која средина нели хигиената и така натаму, сите тие се дополнителни мерки кои што треба да ги преземаат да родителите и да ги воспитуваат своите дечиња како да се однесуваат и во која средина. Многу е често и да речам во текот на целата година течењето на носето. Значи една состојба на риносинузит која што може да е пратена од алергии, од промени на време, може да е пратена од ете сега летни одмори, од многу внесување во море, па пиење водичка, па гултање, па велиме се чистат од морето, но носето продолжува да тече. Кога секретот е прозирен и е нели едноставно само течење на носето, велиме да се чисти носето. Ако евентуално се работи за менување на бојата на секретот, се земаат бриseви да се утврди евентуално бактериска компонента, значи бактериска реакција, која што во летниот период и не така се сретнува, но ете сепак да бидеме предпазливи. Течењето на носето секако дека има можност да е алергија, можност да е вироза и нели да е бактериска инфекција. Затоа треба секој својот лекарот да си го познава своето дете. И јас, например, во мојата амбуланта знам дека тоа дете кое што доаѓа, доаѓа со често течење на носот, дека ке него има алергија, дете кое што сега се разболело, дека може би е вироза. Меѓутоа, сето тоа е со тек на времето и препознавање на симптомите так, и познавање на состојбата. Кога го следите детето така, уште ете, од много мало и веќе и знаете и што да предпоставите што му да, би можело. Од која причина може да е течењето на носа. Така, да. Ке ги слушнеме и гледачите, нивните прашања, па ќе продолжиме да зборуваме за болното грло, за ушината, ларингитот, може, за отитот, нели, да, или пак да, проблемите со ушите. Имаме уште за што да зборуваме. Добар ден, повелете доколку веќе го имаме и првиот гледач. Добар ден. Добро ви се познати телефонските броеви, слободно можете да се јавите, да се консултирате, да побарате совет, да добиете одговор, препорака за вашите дечиња или пак за вашите внучиња. Добар ден, ќе се обидам уште еднаш.
Да, веќе имаме никого на линија. Повелете, ве слушаме. Повелете? Вака, дали може да прашам? Проверувавме крв на размазка. Добро. Да, продолжете, ве слушаме. Ни рекоа дека еритроцитите се малку покачени. Имало детето еозофилијата му била покачена, 10,2. Колкаво е детето? Сега ќе прави во септември 2 години. Добро. Дополнително. Дали беше болно детето? Сега беше настинато, ама му се јавија пред од 5 месеци има на за душето како жлездичка. Добро. И од тука му проверивавме жлездата. Кој испадне во вратот дека има жлези, биле реактивни. Так. Доволно е, да, за да го дадеме советот и препораката. Ви благодариме. Многу често кај дечињата се сретнуваат реактивни жлези, како што спомна и гледачката и во консултација со нивниот лекар, предпоставувам, кои што се каналчиња од лимфните жлези, кои во контакт со вирус, бактерија, алергиска реакција, настинка или слично, знаат да набрекнат, не се болни, подвижни се и се наоѓаат на местото околу вратот, околу шињата, обично се 1 до 2 и се палпабилни, значи ние ги пипаме со раца. Но ако тие жлезди не се проширени на друго место од телото, тогаш взимаме лабораторија, како што каже и гледачката, и тука ние можеме според крвната слика да установиме дека се работи за вироза, за состојба на преладување на настинка и така натаму. Меѓутоа, ако на лабораториската анализа се забележат промени позначителни, ако еозинофилите, како што спомна и гледачката, во моментот е една алергиска реакција, се покачени во мала количина, во тој случај не се работи за сериозна состојба, но сепак сметам дека во период од 2 до 3 недели, кога детето ќе биде здраво, треба да се направи контролна лабораторија и воколку се смират вредностите во ред. Воколку има промени и на покачани еритроцити и други параметри, тогаш детето се испраќа на детска на клиника, на хематологија, за да се направат дополнителни испитувања. Тоа не може да се изведе во една амбуланта, тоа може само ако работата е вирусна, ако е во моментот и ако знаеме дека ќе помине. Ако се работи за нешто посериозно, секако дека треба да се консултира со хематолог. Така, да. Меѓутоа, значи, што повторно после извесен период веројатно контрола. И така и препорачано, така, така да се направи контрола. Меѓутоа, во да речам голем дел од состојбите тоа се реактивни жлезди, не се исклучува дека појавата на жлездите нели манифестира и други заболувања за кои што потребно е дополнителни анализи и консултација со специјалисти од областта на хематологијата. Така. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Добар ден. Поздрав за вас, имам едно прашање. Ви благодариме, повелете. Значи, имам 6-месечно бебе, до сега не било ни на стината, ни ништо. Моментално, вчера јас сум на стината. Па како го заштитам детето, дали можам да му пренесам и на кои симптоми да реагирам кај него? Дали детето го доите или е на... Не, не, так, на адаптирано. На адаптирано леко. Добро, ви благодариме за јавувањето. Да, секогаш мајките треба нели да бидат внимателни, да го чуваат собственото здравје, меѓутоа на вакво време некогаш и не можете да се дочувате да се здрави, да бидете и заштитите. Да. Велиме дека никаде до 6-тиот, 7-миот месец децата, бебињата го имаат се уште имунитетот од мајката. Значи тие имаат нешто посилен имунитет од дечињата кои ќе почнат да растат и кои ќе дојдат во контакт со болести, инфекции, бактерии, вируси. Додека детето бебе, тој има мајчин имунитет и велиме дека ако дои, ако е на мајчино млеко, тогаш тоа е најдобриот начин на заштита. Интензивно доење на бебенцето. Но во случајот кога се работи нели за да мајката од неизини причини или без разлика какви причини, мора да го префрли детето на адаптирано млеко, значи не го дои, заштита немаме, значи евентуално тоа е адаптираното млеко, давање на големи количини на одредени количини на млеко, маска мајката да носи додека е во контакт со детето и да го избегнува поблискиот контакт во тој период додека не заздрави. Бидејќи ќе бебињата не се препорачува, така барем неколку дена. Не се препорачува давање витамини, давање дополнителни имуномодулатори, стимулатори така натаму.
Едноставно... Што побрзо да оздрави мајката, така? Да оздрави, заштитната маска ќе биде колку толку заштита, така? Толку апсолутно. Да. Да. И добар ден и за следниот гледач, ве слушаме и вас, повелете. Ало? Добар ден. Добар ден. Повелете. Може да се вклучам во емисијата? Да, веќе сте вклучени во емисијата, повелете. Ало? Добар ден. Да, добар ден. Да, јас сум постара жена, се извинувам да прашам лично за мене. Станувам едно сабајле, имам оток кај гравото тука, мислам и на кај увото. Бев на лекар и ми рекоа дека во лисните жлези имало некое каменче. И сега не сум повеќе отишла на лекар, треба ли да одам некаде? Ќе дадеме препорака и совет, така ви благодариме. Овде ка секако дека мора да биде консултиран оториноларинголог, бидејќи и да се направат лабораториски анализи да се види од која причина настанал отекување на лимфната жлезда, дали евентуално бидејќи кажа гледачката дека се работи за оток и во увцето, значи да се консултира преглед со оториноларинголог и една лабораторија за дополнително да се установи дијагнозата и да се даде терапијата. Бидејќи веќе гледачката спомна оток кај увцето, јас можеме сега како не можам дечињата, да. Летните или како да кажам пливачкото уво за воспаление на дворешниот ушен канал, кој што исто така е значително чест за време на летните одмори. Децата се капат во морињата, езерата, во домашни базени, базени насекаде и многу чести ни се посетите од токму таа природа. Го боли увцето, па воколку се работи за воспаление на надворишниот ушен канал, тогаш лесно едноставно може да поминеме со давање на сирупче за болка и давање на капки локално во ушињата и чистење на носето, бидејќи секоја инфекција на ушето е поврзана со инфекција во носето. А и со тоа би поминало така во таа ситуација? Ако се работи за црвенило или лесно воспаление, да. Ке помине лесно и знаеме дека да, тоа ни било потребно, тоа што требало да го направиме. Да. Но имаме и пациенти кои што се јавија со исце до кодушињата, со секрет или па да не речам и материјали парчиња во внатре во ушните каналчиња, кои настануваат како резултат на бањање, вметнување, па чистење со чепкалки, па уште потиснување на секретот. И тогаш почнува веќе увцето да реагира, бидејќи ушето е поврзано со носето и со главчето и тука веќе станува сериозен проблем, сериозна компликација. И седокот на гној од увцето е исто така една компликација за која што треба посебно да се обрне внимание. Мораме да земеме бриз да видиме дали се работи за, ако се работи за гној, дали се работи за бактерија, а веќе ако се работи за некое тело кое што со отоскопни, можеме да го видиме дека е заглавено во увцето, да се исчисти увцето, значи да се извади секретот и потоа да се даде терапија во ушето, па дури и антибиотска терапија во зависност од клиничката состојба. Така, може некогаш компликации и дополнителни може. Да се направат, од несоодветно да речеме и третирање на така. Значи, воколку не се обрне внимание, детето се жали на овцето и не се појде на лекар, можам да кажам дека носето е нешто поедноставно. Тече носето и тука инфекцијата е во носето, црвенило, течење на носето, секрет и нешто кое е шлаемче, кое што го иритира детенцето и кое што можеме да го истретираме и можеме да го излекуваме без да остави никакви последици. Но сметам дека ушето е нешто посериозно и треба да се обрне големо внимание, бидејќи може да остави последици по слухот на детето, значи внимателно да се работи, да се третира и да се оди на редовни контроли кога се работи за инфекција на ушниот канал. Така, треба да бидеме внимателни да не влезе вода во увото, така. Колку што можеме да... Велиме, да, водичка влегува, но таа излегува и тоа е нормално. Така. Во ред, меѓутоа, ако веќе детето имало воспаление на ушните канали, препорачуваме додека се бања или кога ако детето гњури да се става, има силиконски тампончиња според возраста на детето, затоа што еднаш болно увце кај детето, велиме и од пракса се докажало дека секоја следна вирусна инфекција ќе оди на увцето. А тоа е навистина значителна една состојба која му ја отежнува состојбата на детето. Значи болки кои што не се споредуваат со болки на носето или болки на грлото. Велиме увцето кога боли, навистина боли.
Затоа треба внимателно. Така, и не е само да ја смириме булката, туку добро да провериме да така, да не има случајно нешто. Така, и последиците, односно по тоа да се оди, да се измери слухот на детето, да се види дали е излекувањето комплетно, консултација задолжително со оториноларинголог од областта. Ние првата помош, лекувањето ќе го започнеме, но целосната контрола и целосниот резултат ќе ни биде во согласност нели со оториноларинголог. Така. Честопати па и во летниот период знае да се појави, односно дечињата да се пожалат и на болно грло, дека ги боли грлото, иако велиме тоа треба само во зима да се случува, нели кога се температурите пониски и кога очекуваме дека такви работи може да се случат. Точно овој период имаше и не само малите, туку и поголемите деца, така, тинејџерите и возрасните. Значи велат докторка цела година не сме дошле на лекар, лето дојде ние сме три месеци болни. За жал, како што веќе споменав, многу вируси, многу промени, клима, неадекватно користење на климатските услови, пење на ладна вода, газирани сокови, сето тоа го препорачувам, но сето тоа умерено да е. Значи, се што е надвор од умереното може да биде причина за разболување. Велат ме боли грлцето. Кога ќе го прегледаш, имаме пациенти кои навистина имаат црвено грло, но имаме пациенти кои воопшто немаат црвено грло, а се жалат на чувство на печење, оток во грлцето, чешкање и така натаму. Тоа не е причина за давање на антибиотик никако, значи се препорачува внесување на повеќе течности, изолирање од клими, изложување на промени на времето и лека полека тоа само се поминува ако се работи за така болно грлце. Кога се работи за болно грло кое што исто така се јавува во овој период дечиња, па имаше и со гнојни ангини, меѓутоа повеќе црвенила во грлото. Кога тоа е нели со една општо клиничка слика пратена со температура, тогаш нели пристапуваме кон давање на лекови, но во зависност од состојбата и од клиничката слика. Така и затоа велиме и кога ќе се појави температурата и кога ќе се појави каква и да било манифестација нели врз здравјето на детето, да почекаме барем еден ден вака еден како ден, родители, така, така да видиме што како ќе се случи. Да се даде симптоматска терапија, витамини, а не да се трча на доктор, но веднаш вториот ден ако состојбата на детето клинички детето не изгледа убаво. Одбива да јаде, одбива да разговара, поспано е, млитаво. Значи тогаш бара посета на лекар. Така. Во поглед на антибиотиците, веќе се менува ли состојбата? Да. Со докторите секогаш ова можем, мораме нели да го споменеме, дали веќе кај популацијата е сменен ставот дека не треба веднаш да трчаме и да даваме антибиотици. Така. Сима пациенти кои една група на пациенти кои да, сами си одат во аптека и рецепта од ова монамо не знам, не е ни важно, се снабдиле антибиотики и си почнале. Кога ќе дојдат кај мене и го прегледувам и гледам дека состојбата не е за антибиотик, јас тука веднаш настапувам поинаку. Секако дека има и група на пациенти кои што дури детето кога е болно или тие кога се болни, кога ќе речам овде мора да се пие антибиотик, велат докторка мора ли? Некако повеќе подигната е свеста и кај родителите и воопшто кај целата популација дека антибиотиците имаат корист кога тие имаат потреба за нивно користење, но навистина имаат и свои штетни ефекти кои ги кога би ги користиле кога неконтролирано и кога треба и кога не треба. Не може детето ако се пожалило дека има болно грло, мама да трча и да купи одма антибиотик. Не, значи тоа може да биде моментално, може да биде од сув воздух што дишало, може да биде вирозичка, може би детето некогаш и да не излаже, да не знае дека како да го каже дека тоа го боли грло. Што е тоа што навистина го здоболело. Да, дали го чишка, дали го пецка или навистина го боли. Поготово, кај децата јас сметам дека без лекар не смее да се даде антибиотик на своја рака. Така, да, бидејќи се случува и по неколку пати во годината, ако се болни, неколку пати ако го примаат антибиотикот, не е добро за организмот. Абсолутно, да. Така? Јас сум среќна што во нашата ординација, навистина, и самите пациенти кажуваат дека се среќни дека се кај нас, бидејќи многу малку пијат антибиотици. Со тоа, секако сами кажуваат дека знаат која е она штетна страна на антибиотикот, дека некои работи може да поминат и без антибиотик, со правилно лекување, со добри совети, со почитање, слушање на советите од лекарот, може да се случи
и до оздравување комплетно на детето без да се користат антибиотици. Така. И веќе при крајот на емисијата кои ќе бидат советите и препораките за добар јак имунитет кај децата за да растат здраво, велиме се подготвуваат едни за во градинка, иако градинката многу ги плаши родителите од една страна и молеснува дека има каде да бидат так. Згрижени, од друга страна се плашат дека можеби секоја втора или трета недела тие ќе бидат болни и настинати, ама и тоа е еден природен процес така да и најакнење на имунитетот. Да, јас велам нема страф, нема паника, сето тоа треба да биде мирно и спокојно, со добар совет, добра консултација со својот лекар и добра грижа кон своето дете. Несување на многу витамини, здрава храна, социализација, градинките и училиштата се работа која природно треба да се помине. Природно е дека и детето треба да се разболи, да настине и да понекогаш да се напие антибиотик, понекогаш да ги помине сите тие работи, бидејќи ако не во градинка, тоа ќе има послаб имунитет да. При првиот школски ден, значи во училиште, во каде што мора да се оди, таму веќе да дојде во контакт со многу бактерии, со многу инфекции, тогаш прво ќе ги прифаќа сите болести. Значи, советувам многу витамини, многу течности, здрава храна и совети од лекарите секогаш се добре дојдени, нели, за без страв децата мора природно да ги поминат сите тие работи. Така да, и здравата храна кога ја споменуваме, добре за да, нели, децата се растат и се развиваат онака да, како што треба, да ја немаат прекомерната тежина уште од најрана возраст. Исто која, така еден проблем, исто така да, проблем, за кој зборуваме, но е една голема тема. Mm-hmm. Значи, здрава храна, многу витамини, овошје, зготвена храна, избегнување на фастфуд храна, нели, дечињата има омилено, но не е здраво, може би понекогаш, но не секој ден. Колку што можеме да контролираме, да контролираме додека само ја имаме моќта. Да, бидејќи веќе кога се поголеми, тие сами ни кажуваат, сакаме фака, сакаме така. Не, а сепак мислам дека ако децата од помале ги научиме кој е редот на нештата, дека сите работи можат да се случуваат и да се даде и да се јаде и хамбургер и пица, меѓутоа одредено, умерено и се според потребата. Сето тоа потекнува, ја сметам, од дома. Од дома, точно, така да. Доктор Весна, ви благодарам што ни бевте денеска гостинка. Имате една убава, благородна професија, така, така да, со најмалите, да, веројатно е тешко во оние моменти кога е тешка состојба, така и детенцето, ама заеднички, така, да, гледате да излезете од сето тоа. Јас сум најсрекна. Така, благодарна сте уште еднаш. И ви благодарам и вас за поканата, така, и се гледам. Така. Почитувани гледачи, останете и понатаму со нас. Следната програма завршува овде, но останете и понатаму со програмата на Канал 5 телевизија, повторно средба утре во оној истермин со летната програма, мине и колешката Јелена. Довидување.